Добар ден во првото издание на Дневникот на Канал Плюс телевизија. Еве што подготвивме во него. Затвореник од Штип, нападнат од бик, ја доби пресудата од судот во Страсбур. Република Македонија треба да му плати 5000 евра оштета. Во Државниот студентски дом „Браќа Миладиновци“ од Штип сѐ уште во тек уписот на ученици и студенти. Домот располага со 216 легла, а листата на чекање е долга. Одржана втора форумска сесија во Делчево, разгледани предлози за распределба на буџетот за 2016 година. Во Државниот студентски дом „Браќа Миладиновци“ сѐ уште е во тек уписот на ученици и студенти кои имаат право да престојуваат во истиот. Домот располага со 216 легла, а листата на чекање е долга. Иако е дозволено зголемување на бројот на ученици, овој проблем во иднина ќе се реши со надградба на дел од објектот, проект кој е во процедура на одобрување. Државниот студентски дом „Браќа Миладиновци“ во Штип располага со капацитет од 216 легла, а после годинешниве уписи за средно и високо образование, интересот за сместување во домот е значително зголемен, што се покажува од долгата листа на чекање. Со цел да им се излезе во пресрет, студентскиот дом има добиено дозвола да го зголеми бројот на ученици кои ќе можат да престојуваат во истиот во текот на оваа учебна година. Ја добивме согласност прво за 155 ученика, зависно со тоа колку студенти примаме, значи на слободните места од студентите се примаат ученици, бидејќи ние сме дом во кој само се сместуваат ученици, значи од цела Источна Македонија. Интересот е премногу голем, учениците се по шест во соба, а студентите се по четири во соба. Така да, затоа секое слободно место од студентите гледаме да го сместиме со ученици, бидејќи ние сме не само универзитетски град, него и средношколски, така да ученици имаме од цела Македонија кои се запишуваат на нашите средни училишта. Што се однесува до цените за сместување, тие се одредуваат според неколку категории, со тоа што има и привилегии за одредени категории ученици. Од три категории, едни се од социјална категорија кои што не плаќаат воопшто, владини стипендисти кои исто не плаќаат, кои се од соседните држави на Македонија, и имаме студенти кои си ја плаќаат сумата од 3700 и толку ни донира и државата за нив. Со текот на годините условите во домот се сѐ подобри, почнувајќи од безбедноста до основните услови како што се исхраната и сместувањето. Директорот Павлова Тасевска се погрижила и за желбите во однос на рекреативните активности, со тоа што подрумскиот простор е адаптиран како теретана, а се опремува и просторија каде ќе има можност за други спортови, меѓу кои и сквош. Тања Павлова Тасевска рече и дека конечно е одобрен проектот за надградба и проширување на новиот дел од објектот, кој со години наназад се наоѓал во некоја од фиоките на надлежните министерства. Откако и тоа ќе се реализира, ќе се зголеми бројот на легла, со што ќе се намали листата на чекање. Во најскоро време комуналното јавно претпријатие „Никола Карев“ од Пробиштип ќе поставува нови водомери со далечинско отчитување. Старите дотраени водомери заминуваат во историјата. Комуналното јавно претпријатие „Никола Карев“ од Пробиштип деновиве ќе започне со имплементацијата на проектот за замена на старите водомери со нови, модерни водомери со далечинско отчитување. Тоа е проект кој оди преку Министерството за транспорт и врски. Средствата се обезбедени како грант од Европската инвестициона банка. Тендерот за избор на изведувач веќе е завршен, веќе е избрана и фирмата која ќе го врши надзорот, така да очекуваме по завршување на сите формалности околу потпишувањето на договорите и конечно изведувачот да биде воведен во работа и некаде се надеваме веќе од наредната недела да почнеме на терен со конкретна работа. Проектот предвидува замена на 3905 водомери, за што општината обезбеди 530.000 евра. Со овие 3905 водомери ќе биде покриено целото градско подрачје во Пробиштип, а доколку остане одреден број водомери, тие ќе бидат инсталирани и во Злетово. На втората форумска сесија од Буџетскиот форум во Делчево презентирани реализираните проекти преку бројки за потрошените средства и реализираните проекти во 2015 година, а исто така преку бројки презентирани и средствата предвидени за реализација согласно буџетот за 2016 година. Општината Делчево на втората форумска сесија која се одржа во рамки на буџетскиот форум од програмата Форуми во заедницата, ги презентираше финансиските показатели за работењето во тековната година. Воедно преку бројки беа презентирани и вкупните буџетски средства кои се на располагање за наредната 2016. Општина Делчево е транспарентна и отчетна општина. Ние сме спремни да ги покажеме и да ги презентираме сите финансиски показатели, да ги представиме се што е од приходната и од расходната страна на општина Делчево, да ве запознаеме доколку има потреба од сето тоа што е направено во општина Делчево, да ги презентираме финансиските показатели и трошоците за сработеното досега, како и во најава тоа што треба да се работи, исто така презентирано преку бројки колку би чинело и што би се правело во времето што предстои. Следните сесии кои што ќе следуваат ќе бидат одлична можност за граѓаните од урбаните и месни заедници во Делчево заеднички да изградат листа на приоритети, кои потоа со ревизија на стручните служби од единицата на локалната самоуправа во Делчево би биле ставени во потенцијални проекти за реализација во 2016 година. Овие сесии, како што е денешната и сите други наредни, треба да се продискутираат кои приоритети, односно што ги мачат местните заедници, урбаните заедници и граѓаните на општина Делчево, за да може да се изгради една листа на потреби кои потоа градоначалникот заедно со стручните служби во општината ќе оценат кои од тие приоритети можат да бидат исполнети во 2016 година. Инаку, процесот на спроведување на буџетскиот форум во Делчево, како и во останатите општини, е финансиран од Швајцарската агенција за развој и соработка. Затвореник од Штип нападнат од бик ја доби пресудата од судот во Страсбур. Случајот за нападот од затворот не го пријавиле, па Георгиев правдата ја барал до Врховниот суд на Македонија. Во пресудата стои дека Република Македонија треба да му плати 5000 евра оштета. Затвореник од Штип нападнат од бик доби пресуда од судот во Страсбур. Сточарот од Дурфулија отиде дури до судот во Страсбур за да докаже дека бил нападнат од бик и дека едвај преживеел. Ѓорѓе Ѓорѓиев издржувал шестмесечна казна затвор во казнено-поправниот дом во Штип и самиот се пријавил да работи во затворската фарма. Тој откако забележал дека бикот не е кастриран и бил многу агресивен, ги известил чуварите на затворот, но на тоа од управата не превземале ништо. По неколку дена бикот го нападнал Ѓорѓиев и му нанел тешки телесни повреди, од кои бил во животна опасност. Случајот за нападот од затворот не го пријавиле, пошто Ѓорѓиев правдата решил да ја побара во Врховниот суд во Македонија. На сточарот од Дурфулија судот не му поверувал, па тој решил да оди дури до Страсбур. Во пресудата од Страсбур стои дека државата во случајот со сточарот направила пропуст во утврдување на фактите и дека не биле повикани одговорните виновници. За случајот да добие разрешница, Ѓорѓиев од Република Македонија треба да добие оштета од 5000 евра. Читањето книги без сомнеж го подобрува животот. Треба да се дружите со книгите секој ден, советуваат од Штипската библиотека, во која моментално има 6000 членови. Дигиталниот свет во кој живееме и динамичното секојдневие ни го скратува слободното време за дружење со книгите. Сепак, ниту еден изговор не е доволно силен за да го оправда дистанцирањето од книжните извори на знаење и инспирација. Од Штипската универзитетска библиотека Гоце Делчев велат дека се задоволни од членството и заинтересираноста на граѓаните за читање книги. Располагаме со добар број засега, некаде над 1500 студенти кои се запишани, кои ја користат услугата на библиотеката. Имаме доста голем број на ученици од средните и од основните училишта кои користат најповеќе од лектирната литература ја користат, меѓутоа читаат и онаа секојдневна нова литература, белетристика која им одговара. Доста пензионери, што не радува, исто така доста читаат пензионерите. Мислам, по членството гледаме колку се и на колку време ни идат, ни земаат книги. Така да се трудиме најновата литература, барем која има во Македонија излезено, да ја набавиме, да ја има на располагање. Моментално во Штипската библиотека има околу 6000 членови, од кои 4000 се активни. Само 2000 членови има во детскиот дел, 1500 се студенти, а остатокот пензионери. Условите кои може да се понудат се знаат како и секоја година. Ние остануваме на истите цени, 200 денари е годишното членство. Значи, немат никакви додатни, освен 5 денари амортизација на книга, кај што е нормално во цела Македонија. Ги повикувам сите да повелат и да видат дека и одиме напред, се развиваме и имаме целосно новата литература. Со цел да излезат во пресрет на љубителите на пишаниот збор, библиотеката нуди и можност за семејно членство. Имено, со цена на две запишувања, четворица можат да користат повеќе литература од било каков жан. Колку за потсетување, од неодамна Штипската библиотека е снабдена и со најновите преводи од владата, со можност за студентите за нивно откупување, и тоа по прифатлива цена. Со своја самостојна изложба со тематика „Борба на птица“, синоќа во спомен домот Тасман пред делчевчани се претстави младиот ликовен уметник Владимир Илиевски од Скопје. Оваа изложба е една од повеќето што Домот на културата во Делчево ги планира за во рамки на проектот „Секој петок изложба во Делчево“. На деветата самостојна изложба, младиот уметник Владимир Илиевски пред делчевчани ги претстави своите слики на тема „Борба на птици“ во фојето на спомен домот Асном. Неговото сликарство во најголем дел тематски е фигуративно, но во себе ги содржи ликовноста и духот кои прават едно дело да биде сликарски, технички и емотивно вредно, како што се изложените слики на оваа самостојна изложба. Оваа изложба веќе беше во Струмица изложена, ова е преземање од истата во Делчево. Се работи за една тема, птици во борба, јасна е темата, поважна е експресијата во сликите, изразот, динамиката. Ова ми е девета по ред самостојна изложба, сум изложувал повеќе низ земјава, имам изложувано и во странство, на групни изложби, самостојна во Бугарија. Најчесто масло на платно, сега тука има и комбинирани техники, има и цртежи, ама во главно масло на платно. Со проектот „Изложби секој петок“, Домот на културата во Делчево сака пред делчевската публика да донесе врвни сликарски уметници и да кулминира со голема ликовна колонија. Еве, во оваа 2015 година конечно успеавме малку и во ликовната дејност, благодарение на неколку македонски уметници. Се надеваме дека преку овие изложби ќе успееме да направиме и, значи, нашата крајна јасна цел при крајот или почетокот на годината да ги собереме сите овие уметници кои што биле гости во нашиот Центар за култура и конечно да направиме една ликовна колонија која што мислам дека ќе биде врв на овие ликовни изложби и остварувања во Делчево. Задоволството е големо, бидејќи, еве, во неколку ликовни изложби успеавме да донесеме едни врвни уметници, меѓу нив го сметам и младиот Владимир Илиевски. Илиевски е член на Друштвото на ликовни уметници на Македонија, а како позначајна награда од неколкуте кои што ги има добиено е наградата „Вангел Коџоман“ за најуспешно реализирана изложба на Друштвото на ликовни уметници на Македонија за периодот од 2011 - 2013 година. Терористичката група Исламска држава зеде за заложници над 200 жители во ирачката провинција Киркук поради нивната соработка со ирачките владини сили, соопшти иранската агенција Фарс, пренесува ТАСС. Џихадистите ги обвиниле киднапираните дека на курдските сили за самоодбрана Пешмерга, на милицијата Алшад Ал-Шаби и на ирачките сили за безбедност ја открила локацијата на старешините на ИДИ. На почетокот на неделата ирачката армија и доброволните милиции презедоа нова офанзива против позициите на џихадистите во Киркук и по тешки борби ја вратија контролата на повеќе од 50 села. Патиштата на европските туристи и бегалци од Блискиот Исток се вкрстуваа на грчкиот остров Лесбос, рај во Егејското море, каде пристигнуваат баранови мигранти во последниве месеци. Турканиците се нешто невообичаено во повеќе летни одморалишта, но одморалиштата на грчкиот остров Лесбос се соочуваат со уникатни бранови, мацион народ кои бегаат од сиромаштија, насилие и тортури. Лесбос, третиот по големина грчки остров и дом на околу 90.000 луѓе, е пренатрупан од мигранти од Сирија, Афганистан и Ирак, кои се обидуваат да стигнат во Европа. Над 20.000 бегалци пристигнале на островот само оваа година, велат од Високиот комисаријат за бегалци при Обединетите нации. Многу од бегалците го започнуваат своето патување од Турција кон Лесбос преку светкавите води на Егејското море. Вчера беше убиен фоторепортер на агенцијата Анадолија Салех Махмуд Лајла во самоубиствен напад во Сирија. Самоубиствениот напад биле извршени од борци на Исламската држава во градот Храјтон, контролиран од опозицијата северно од Алепо, според извори од цивилната заштита во реонот. Светскиот тениски рекет број еден Србинот Новак Џоковиќ за само 57 минути игра го совлада шпанецот Рафаел Надал со 6-4, 6-2 во егзибициониот натпревар во Банкок, Тајланд. Овој егзибиционен натпревар беше организиран со цел на жителите на Тајланд да им се врати самодовербата за безбедноста по терористичкиот напад во август, во кој загинаа 20 луѓе, а уште 140 беа повредени. Организацијата на целиот настан го чинеше домаќинот околу 4 милиони и 110 илјади долари, а натпреварот меѓу шпанецот и србинот го следеа 15 илјади луѓе. Но уште поинтересно е да се знае дека по овој егзибиционен натпревар Џоковиќ и Надал се побогати за по 1 милион и 150 илјади долари. Се разбира дека во сумата што ја добија двајцата тенисери влегува и промоцијата што тие ја направија во последните два дена во Тајланд и дружбата со своите навивачи, но дури и така сумата е голема, ако се знае дека за да ја заработат на турнирите на кои што учествуваат потребни им се 6 до 7 дена и најмалку пет победи. По овој егзибиционен натпревар, Џоковиќ неделава ќе настапи на АТП турнирот во Пекинг, каде ќе ја брани титулата освоена оваа година, додека Надал и Федерер нема да настапат на турнирот во кинеската престолнина. Овде е крајот на Дневникот, гледајте не повторно во 20 часот. Пријатен ден.